За власта е пораз на Европската Унија, за опозицијата пораз на владата предводена од СДСМ. Бугарската блокада за усвојување на преговарачката рамка за земјава ги разгоре и онака сериозните разлики меѓу социјалдемократите и ВМРО-ДПМНЕ за тоа каков став треба Скопје да заземе во однос на Софија и нејзините барања за прашањата кои го допираат идентитетот. Недонесувањето одлука на состанокот во Брисел е пораз на идејата на ЕУ, но во исто време е потврдено во изјавата на претседавачот, германскиот министер за европски прашања Михаел Рот, дека до декември постојат уште можности. Треба да продолжиме во духот на дијалог, а не низ конфликти да дојдеме до решение, напиша премиерот Заев на социјалните мрежи. Следеше одговор од лидерот на опозицијата Мицкоски. Заев повеќе сакал да се види со премиерот на нашиот источен сосед наместо лидерска средба и сите заедно да постигнеме национален и државен консензус. Можам да го разберам Заев зошто бега од лидерска средба. Тој е политичар со концесии, а јас концесии немам, вели Мицкоски. Неговата партија обвини дека власта тргова со националните интереси и побара оставки. Заев треба да поднесе оставка затоа што го лажеше македонскиот народ дека договорот со Бугарија ги затвора сите прашања, а дека Бугарија ќе ни биде најдобар и најсилен поддржувач. Оставка, затоа што ги внесоа билатералните проблеми со Грција и Бугарија во договори кои се услов за отпочнување на преговори. Нема оставки, соопштија од владата, се најавува продолжување на процесот, притоа водејќи се според утврдените национални позиции. Владата на Република Северна Македонија има јасна определба во случајов, дава шанса на процесот и работи на тоа да дојде до усогласување на ставовите според јасно утврдени македонски национални позиции и согласно стратешките евроинтеграциски цели на земјава. Се работи заедно со нашите меѓународни сојузници. Посебно сме благодарни како влада на зајакнатиот ангажман на германското претседателство со Европската Унија. Токму во овакви моменти на предизвик треба да се покажат европски вредности, дијалог наместо конфликт. По вчерашниот студен туш, бугарскиот премиер Борисов денеска порача дека позицијата на Софија за земјава е принципиелна и дека се подготвени да ги продолжат разговорите. Търсили сме всякакви Баравме секакви компромиси, но за жал нашите пријатели во Скопје не пројавија никаква ангажираност. Тие мислеа дека со притисок и лобирање може да ја натераат Бугарија да ја смени својата позиција. Но нашата позиција не е позиција на инат. И Скопје и Софија јавно најавуваат дека се подготвени за продолжување на процесот кој според германското претседателство сѐ уште може да се спаси до крајот на годината да се одржи меѓувладината конференција ЕУ Северна Македонија. За тоа да се оствари, клучни се следните неколку недели. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.